7626 лица се регистрирани во Тетово како невработени, од вкупно 12.532 активни баратели на работа во регионов. Во Гостивар пак бројката изнесува 5110 невработени лица. Од Центарот за вработување Тетово велат дека најголем број на невработени се лицата со недовршено или без образование, иако не е занемарлива и бројката на невработени магистри и лица со завршено високо образование. Како профили кои што ги имаме во нашата база податоци, помошници бравари 14, електрозаварувачи 12, интересно, на пример, медицински сестри имаме 297 лица како активни баратели, а понатаму имаме техничари за патен сообраќај 106, економски техничари 366, исто така можеме да кажеме кај високообразованите, имаме дипломирани економисти 99, дипломирани правници 176, доктори по медицина 18, доктори по стоматологија 22, фармацевти седум лица и така натаму. Исто така имаме и магистри и еден доктор на наука, еден доктор по филолошки работи. Најбарани занимања во моментот во Република Македонија и во Центарот за вработување Тетово се продавачите, 663, работници на производствена линија за едноставни работи 313 лица, келнери 298 лица, шивачи 288 лица, шивачи на текстил 269 лица, исто така работници во нискоградба и високоградба, возачи на камиони 47 лица. Во тек се активните мерки предвидени од владата за намалување на невработеноста. Се подготвува и нов оперативен план за следната година, со кој се нудат програми за самовработување со кредитирање. Во моментот, од самовработување со кредитирање, отворена е опцијата да сите активни баратели можат да земат учество до 18.11.2014 година во самовработување со кредитирање. Имаме исто така самовработување на правните лица, односно за отварање на нови работни места, посебно кај младите лица до 29 години, како таргет група. Ние работевме и 2014 и 2013 година, знаете и сами дека оваа година овозможуваме кај лицата до 29 годишна возраст при формирањето на фирми за носителот, да носителот може да подигне 7000 евра и да се здружи со пет лица до 23.000 евра за дејности од поголем обем, така да солидна е бројката на апликанти, а исто така и солидна е бројката на добитни лица кои што веќе основале своји фирми. Со законските измени и програмите за невработени млади лица до 29 години, работодавачите во првата година се ослободени од плаќање придонеси. Од месец март до сега во општина Тетово се вработени над 270 лица.